Завршија работите за инсталација на системот за грејење, ладење и вентилација во мултикултурниот центар во Кочани. Со проектот опремување на мултикултурниот центар е реализирана набавка, транспорт и монтажа на систем за грејење и ладење со современа инвертер технологија, каналски клими, мултисплит и сплит системи, како и енергетски ефикасен вентилацијски систем во салата. Канцелариите и конференцијските сали во мултикултурниот центар, односно е обезбедено за топлување и ладење на 490 метри квадратни корисна површина. Проектот е реализиран со средства од Бирото за регионален развој преку јавниот повик за финансирање проекти за развој на урбаните подрачје и одражлив и урбан развој од програмата за рамномерен регионален развој за 2022 година. Купниот проект на буџетот беше 3.174.200 денари, од кој 2.515.490 денари се од Бирото за регионален развој, останатите од буџетот на Општина Кочани.